Ministra, kako ste se zapoznali so фирмава која го закупува вашиот простор? Значи, јас долго време, како што кажав, повеќе од 10 години го издавам просторот под закуп. Имав објавено едноставни бели листови на А4, дека го издавам просторот под закуп, ме контактира и закупот беше случен. Добра, вие бидејќи... Каде сте ги објавили тие листови? Да. Во влезната порта на мојата куќа. Не, рековте дека нема фирмата никакви релации со Министерството на транспорт, но има се пак со владата, тоа проект на владата, вие сте дел од владата. Значи, јас многу конкретно цитирав членовиот закон и многу добро ги анализирав и денеска лично достаев представка до Државната комисија за спречување на корупција. Уште еднаш ги повикувам и јавното обвинителство и Државната комисија за спречување на корупција, вклучително и СДСМ, да кога поседуваат било какви документи, час по-скоро да направат анализа и да излезат во јавноста, да излезат со конкретни активности доколку има било какво прекршување на било кој закон. Бидејќи делото се случило во минатото, така да со прекинување на договорот нема да наштетам на таа страна. Каде ви се оставите одбрана од обвинување за нашите? Ова е само начин да докажам дека нема ништо нетранспарентно во целокупниот случај. И нема да дозволам на луѓе како Шилегов, кои се пред се познати како символ на неетичност, на некоректно однесување, да го валкат моето име и моето глед. Тоа е целта на овој чин.